Се наоѓаме во Струга, покрај реката Црн Дрин. Иначе градот Струга се наоѓа во југозападниот дел од нашата Република Македонија. Струга, градот е поставен во Струшкото рамниште и се дели на два дела, односно реката Црн Дрин ја дели на два дела, а на север граничи со Охридското езеро. Реката Црн Дрин е една од најпознатите реки во Република Македонија. Инаку од 2013 година, 6 мај, го одбележуваме како денот на реката Црн Дрин, кој што има за цел за подигнување на свеста за зачувување на сливот на истава река. Да видиме што се случува околу неа. Колега, камера? Иде. Иде. И добар ден, денеска прекрасно време. Ние ќе продолжиме уште неколку случајни минувачи, ќе ги провериме дали се вика, дали е правилно да се каже одморалиште или одмаралиште. Е, да видиме едни. Извинете, дали е правилно одморалиште или одмаралиште? No, no, no capito. А, you're not from here. Океј, тие не се тука. Одиме да прошетаме, да видиме дали ќе сретнеме некого. Да прашаме, да, имавме многу одговори различни, имавме различни. Тоест, сите беа за одморалиште, дека е правописно и еве сега тука има еден господин. Ќе го прашаме, здраво. Здраво. Како сте? Одлично, вие? Извинете, снимаме една анкета за тоа дали е правилно да биде одморалиште или одморалиште. Еј, чекај бе! Леле, отиде. Скала, Славче, Славче бе. Славче, Славче, еј, отиде човеков, бе. Отиде. Ништо, почитувани, ќе одиме да го почекаме кај тошмаруриште, веројатно до таму Дримов ќе го однесе. Се гледаме, поздрав, чао. Не е тука Славче. Славче, господине, леле, господине, мора да го најдеме, мора да го најдеме, чекај да видиме каде би можело да види. Не за друго, он плива, ќе се снајде, меѓутоа не ни даде одговор дали одморалиште или одмаралиште, мора да го најдеме. Славче, Славче, чекај онде да видам, онде добро. Чекај, Славче. А, види, каква блуза носеше, памтите? Црвена, мислам, колега. Црвена, црвена, не знам, ајде ќе го најдеме. Да не препливало од другава страна, не. Не е таму, не е таму. Ајде, ене онде нешто тропка. Еве го, еве го, почитувани, го најдовме, го најдовме, го најдовме. Здраво, господине. Здраво. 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 Како сте? Па, супер, малку ладно, ама. Ладна е водата, добро. Извинете ја што уште еднаш, ама мора да ве прашам, не ни одговоривте на прашањето правилно, одморалиште или одмаралиште? Одморалиште. Значи со О, така? Со О. Јас ќе ве оставам да одморите убаво, исушете се, стоплете се и се гледаме. Поздрав, чао. Тоа беше Среќа, ете го најдовме и Среќа ни одговори на прашањето. Вас, почитувани, ви благодарам, све е во ред, се гледаме во наредното издание. Пријатно.